Нема да им дозволиме на оние кои што имаат една единствена цел, пак да седнат на маса за да не уценуваат со амнестија, е нив нема да им дозволиме да ја уценуваат Македонија. Не се испазаривме со нив кога бевме во криза, не се испазаривме со нив кога бевме во дебела опозиција, не се пазаревме со нив кога ни се закануваа со тепање во парламентот, ве уверувам дека ни сега нема да се пазариме. Дека седумина пратеници од коалицијата на ДПМНЕ, од кои шесмина членови на ДПМНЕ, се тие кои што учествувале во организацијата и отварањето на вратите, сите оние кои што се гушкале и ги воделе насилниците, да не случајно се изгубат низ ходниците на собранието, туку да дојдат таму каде што сме сите, да не повредат и по можност и да не убијат. Дека за 27 април, каде што бевме првите и главни жртви, јас се чувствувам дека имам кредибилитет и авторитет да кажам како жртва, подготвена сум на оние кои што учествувале, а не го организирале или не се обиделе да не убијат, не само да простам, туку и да поддржам таков закон.